Бидејќи Владко го спомна пред кратко, Мо Салах во тимот на Ливерпул сезонава игра Огинче. Надвор од овој свет. Мислам, 10 гола на девет натпревари во сите конкуренции, некако и дури и оние очекувања што ги имавме за него оваа сезона по ланската во која што не тој, Ливерпул малку разочараа можеби, сега тој ги надокнадува сите очекувања. Така што имам едно прашање за вас, сакам многу краток одговор, чисто мислење вака на нога. Дали Мо Салах е најдобриот фудбалер во светот во моментов? Кажа кратко. Кратко. И да и не. Мислам дека дели и да и не, не знам, као измеѓу сум, мислам дека дели прво место со Левандовски. И не се само головите, како што виде пример последниот натпревар против Ватфорд, каков пас му даде на Мане за голот, мислам дека беше феномен. Влијае врз импактот на игра на Ливерпул, мислам дека доколку не е тој, Ливерпул драстично ќе опадне и во игра, и во резултати. Исто тоа го сметам и за Мане, меѓутоа да, Салах е као се истакнува. Да, ниво на Мислам дека дели прво место со Левандовски. Левандовски веќе три сезони е, веќе 10 сезони е најдобар напаѓач. Апсолутно, да, мислам, со Бензема. Меѓутоа, моментално Левандовски и Салах се неколку скалила пред другите. Ова е прва работа за која што ќе се сложам со Владчо, освен муабетот дека Натали е многу жешко у последно време на Твитер и на Инстаграм. Така да, потполно се согласувам дека Левандовски и Салах го делат тоа прво место, се истакнуваат од сите, повеќе од сите други играчи. Стварно се многу, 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 многу добри. И да, не можеме да кажеме дека е едниот или другиот, али тука се цело време. Ти, Кире, што мислиш? Фер мислење. За Натали? Не, не. Имав мислење за Бензема, ако смеам да го вклучам во муабетот, можда Најдобар играч во светот Бензема. Мислам дека според она што го покажува и според начинот на кој што го води тимот, можеби не е најдобар играч во светот, меѓутоа е апсолутно она врвен напаѓач, игра во апсолутно најдобрата форма во животот што ја има, и тоа добри две години, три години уназад. Па се види на Европско, сега играше за Франција, мислам дека после колку време се врати пак издоминира. Да, да. Така што јас би ги рекол да. Се сложувам со вас двајцата, Мо Салах, Левандовски, на Левандовски му се воодушевувам веќе многу долго време, буквално типот се што и да допре претвора во злато, ама Мо Салах сезонава игра на едно ултра високо ниво. Не очекував дека некогаш ќе се развие до толку многу јак играч, ама еве, го гледаме целиот негов потенцијал на дело. Заслужено го викаат Бог во Египет. Стварно е Бог. Да. Мислам, целиот тој континент што толку многу се пали на неговите игри е, мислам, сосем оправдано. Херој е на толку многу луѓе, ми се свиѓа и како играч, ми се свиѓа и како човек, ми се свиѓа и како како се однесува на терен и сето тоа. Супер индивидуа, Мо Салах, продолжи така. Знам дека гледаш. Мухамед Ра Салах. Е, тој. Спомни не некад на интервју и ти нас. Ако нешто, ако нешто.